Критиките доаѓаат, ќе ги адресирам критиките, само да ви кажам дека доаѓаат од кругот на оние лица, најчесто поранешни припадници на тој безбедносно-разузнавачки комплекс, кои немаа проблем кога армијата беше ангажирана во кумановските настани. Припадници на армијата пред и по кумановските настани беа ангажирани. Тоа јавно не е познато, мислам. Сега, Добро. Тоа е работа, има процедура, судска, нека тераат понатаму. Не кажуваат ништо за една од ретките одлуки за која јас тврдам дека беше исправна на мојот претходник Иванов, да се ангажира армијата за време на поплавите во Сингелиќ. Ченто. 22 се удавија, беше страшна девастација на околината. Армијата, војниците помагаа во расчистување на просторот потоа. И требаше да помагаат. Ова, мојата наредба се однесува на војници кои ќе бидат без оружје. И ја прашувам што е спротивно на уставот ако војниците креваат шатори во кои ќе бидат сместени, не знам, медицински персонал или заштитна опрема. Што е проблематично ако обезбедуваат складишта со лекови без оружје и што е спорно ако возат, не знам, воени возила за да помогнат во транспортот на тешкоболните? Ве уверувам дека тоа ниту е спротивно на устав, ниту е спротивно на